Значи игри се супер. Драшта е у тоа што се собирате луѓе, интеракција со смеење, нервирање, коцки фрлање, ги гледаш тука пред тебе, им се ситиш у фаца. Па затоа ти кажа у светски рамки е бум, затоа што више им досаден сите и монитори, лаптопи, телефони и све више. Лошо прашање. Не види се најде бе. Додека повеќето се поврзани преку Wi-Fi, се уште вистинската конекција се случува околу маса, со пријатели, со друштвени игри. Знаеш како викаме ние геймерите, имаш два различни проблеми со геймингот у текот на животот. Кога си дете, имаш време, немаш пари да ги купиш игрите, а сега имаш пари, ги имаш сите игри, а немаш време кога да ги играш. Ова е приказна за спојување на генерации, на идеи, на фантазии. Импровизирана игра треба да направиме. Да почнам? Може. Сите сме ние различен змеј, си има секој своја абилитија и во библиотека пробуваме да Направи игра човеков, брат. Значи, брат, си правиме мојот као кафана. Да си те овој го кажам. Океј. Седиме, ладиш, брат, другарски и тоа е тоа. Тоа е горен. Батали телевизија, да подкаст е, све е дозволено. Има спремно. Добро. Значи, почнуваме. Добре дојавте во уште една епизода на уште еден подкаст. Денес имаме доста интересен гостин, човекот кој стои зад една од најлегендарните гейминг продавници во Македонија, односно во Скопје, Goblin Games. Ако стигале Magic или сте собирале Yu-Gi-Oh или ако барате друштвена игра за сабата навечер, овој подкаст и овој гостин е само за вас. Со мене денеска е Самуил Петревски. Самуил, добре дојде. Добре, надев. Сигурно сум дека ти имам интересен муавет, затоа што као беше преска мојот колега што го направија и мене ме привлекува тие гейминг ствари. Самуил, сакам да почнеме со тоа што ќе ми кажеш прво што е Гоблин, да објасниме, а после ома почнеме со тоест продолжуваме со еден челендж. Ајде. Да почнеме од почеток. Да. Гоблин е прва и се уште единствена продавница за друштвени игри во Македонија. Не е само продавница, туку и дистрибутер, дистрибуираме. Имаме ланец на дистрибуција, значи друштвени игри, во смисла не игри за PlayStation или за компјутер, него board games што биле на англиски, кај нас е почнува не љути се човече. Да. Така го знаат, ризико, монопол, нели, тие сите сега таа индустрија е многу развиена и има милиони игри. И ние тоа го почнавме уште од 90-ти години кога бевме деца, да кажам. Ни беше тоа пасија и решивме таа пасија да направиме бизнис, некој вид. Бизнис, ја дојдеме до бизнис. Види, размислувавме као обично правиме челенџи у подкастов, ама ги оставаме тие на крај. Сега ќе почнеме од почеток. Ајде. А после ќе имам уште еден челендж за тебе. Ајде. Значи вака. Pitch the game е усвари челенџов, имаш 30 секунди време, нека е 30-40 секунди време, ќе ти предложиме на игра и ти ќе замислиш дека пред тебе е некој типас што сака да купи игрица, ти треба да ми ја продадеш таа игра. Добро. Ако? За 30 секунди. Као ќе му убедиш да ја купам играта. Да. Значи играта е, па е најдобрата Magic the Gathering. Најдобрата игра што некојаш сум играл во животот. Се уште ја играм, од таа почнав и таа ќе мислам дека нема да престанам никогаш да играм. Стварно? Да, длабока стратегија која што има одличен entry level, можеш лесно да се запознаеш со неа, а има милион различни стратегии, интересни интеракции, забавна, длабока, значи привлечна за репетитивно играње, за повторно, за replayability, што се вика тоа, најразлични комбинации, мозгалици, моменти, дури викам и за casual геймери, можеш да си играш на ниво на оваква, до светско првенство и до турнири професионални, се тоа има. Значи играта е толку длабока и толку комплицирана, а забавна, што за секого може да се помни. Добро купено. Не, за оваа игра не е воопште тешко сама да си се рекламира. Сама по себе. Да. Ти идеме после со потешки предизвици. И од каде името Гоблин? Па не знам, 90-ти години, кога беше 2001 се одлучивме тука негде. Ние 97 почнавме да играме Magic, преку Magic и решивме... Magic е усвари од 90-ти? Трета. 93-та е издадена играта, првите едиции, значи Magic е, да тоа да кажам сега, друштвени игри, board games, имаат различен вид на друштвени игри. Добро. Значи Magic
е различна од било кој Монопол кој не љути се човече. И Dungeons and Dragons, речеме трет вид. Значи board games, друштвени игри како Монопол и не љути се човече се викаат board games, најнормални board games. Да. Седиме на маса Ја и играме. купуваш играта и играш. Magic е TCG, Trading Card Game. Има карти кои што се може да се трейдаш и излегуваат цело време нови едиции. И така се обновува играта и се цело време имаш различни интересни интеракции на карти. А сите карти меѓу себе се компатибилни и може да се играат. Значи од 93-та кој излегла играта до ден денеска можеш да ги измешаш картите и да ги играш. Значи може да имам карта од 93-та и од 2025-та. Да. И да играш заедно со тие карти. Да. Еден шпил. Секој си има свој шпил и игра против другите. Таква е Yu-Gi-Oh што ја кажа, таква е Покемон, такви има разни. One Piece, сега имаат Star Wars, имаат цел куп изведено, не може никој кој Magic. Не може. Magic е табу. Кажи ми дали си да ги играш? Не. Не? Не успеам сега да изиграм. Не, добро, ама препоставам дека ги знаеш. Мислам, Знам прилика, ги знам игрите, се многу излегуваат. Сега дека индустријата е многу подем огромен. Во последните 10 години е бум. Се враќаат луѓето више до сади и компјутери. И се враќаат. че сега ми кажеш дека board games. последните 10 години е бум. Ја Огромен. мислев дека е опаѓање уствари. Не. Затоа што кога ќе направиш Board паралела game- од замисел 95-та која таму, кога немало интернет, кога немало Не. Тоаш немало индустрија, тоаш имало многу малку игрици и многу малку избор. Тоаш имало, ама била као да кажам во зачеток индустријата, немало толку пазар. Сега со глобализација, со интернет, со све, значи во огромен буме со тоа што се прават најразлични игри со овие што се краудфандинг платформи како Kickstarter, GameFound Да. и такви слични, може да издава секој. И огромен подем последните 10 години стига на ниво на видеоигри, на филмови, на музика. Значи тој ги има надминато дури некои се бројки немам со мене не се справа толку. Ама милиони, милиарди се за продажба за турновер, да. Браво, ја имав нека друга замисла, што знам, викам, вај да се Не. поише играат особено Тоа беше помлади. 2000-ти години. Тогаш се деси падот. Околу 2000-ти години кога почна интернетот нели јако да се Да, кога се собираат по клупчиња Да, од Counter-Strike, Кантер до World of Warcraft тоа се појави, тогаш мал пат се деси, ама од 2010-та наваму само нагоре идат board games. Значи веројатно ќе иду уште. Па да. Би требало, бе. Кој знае, да. Не ми Тоа кажа, тоа е вториот вид на игри, ти спомнав, третиот кој Dungeons and Dragons, тоа се викаат role playing games, RPG. Тие се игри кои што еден е Dungeon Master, да. кој што ја води играта, а другите се улоги, имаат глумци во играта и кои што играат своите улоги. Секој си има свој лик кој што го тера во играта и тие игри не се толку на правила сконцентрирани колку што е на филмот, да си правиш свој филм, своја прича која што трае. Значи таа игра не трае денеска да се собереме кој да речеме Монопол као нели Да, се да, играш и тоа е тоа. Ticket to Ride, Катан, некои такви што се игри познати сега. Туку таа играш друштво сте, ја играте како кампања се вика тоа и имаш сценарија кои што ги играш на вако одредени денови се собирате еднаш неделно или не знам како е. Тоа е RPG, тоа е трет вид на игри, да речеме. Тоа би можело многу да ме зарази мене. Озбилно. Ако земам да геймам се, леле. Ама да, дефинитивно ми поише забава за разлика од онлайн игри, да речам, и така натаму. И дружење и све во едно. Се си има своje, сите се на различен начин привлечени. Сашо, онлайн е друго затоа што можеш ти е convenient што сега си седнеш дома да си геймаш, а ова е предноста, предноста драшта е у тоа што се собирате луѓе, интеракција со смеење, нервирање, коцки фрлање, ги гледаш тука пред тебе, им се ситиш у фаца. Тоа. Тоа е тоа, разбираш, тоа е разликата и тоа е привлечноста. Кажи ми за вакво, како успеавте од едно мало место Буњаковец? Ја не сум бил у тоа првото што ви беше вамо. Како Да, колегата го спомна, не ми се веруваш. Да. Тогаш дека е он. Ја го знам него по лик вака, ама дека толку одамна бил. Да, ми кажуваше, он викав, ја вика одамна, вика сум со Гоблин. Тоа беше, не е тоа првото. Ние почнавме во гараж. Цветен пазар? Така? Како знаеш, тоа знаеш? У гараж. Истражував. Да, си истражувал. Значи почнавме, да, зашо бевме копилјаци тогаш колку имавме 20 години, така нешто, 20 нешто и Ој 92.000 или да, тука негде. Плюс минус, да. Turn of the Century и сакавме нешто да направиме, почнавме да играме Magic 97, ја откривме, ни носе од странство од Германија карти, не знам што. И решиме да почнеме ние да продаваме некако и како имаше другар што студираше у Солун
Аха. И он од Солун Грција ги имаше и он кеси ни носеше, ни шверцаше. Нормално. Тоа време Ги носеше и ние земавме гаражи, изнајмивме у како се вика, стариот Светен пазар, тоа да. Како се викаше, Ауто Македонија. Ауто Македонија. Така. Туку тие гаражи, таму имаше бендови, нешто има рента гаражи. Таму па таму секој гараж имаше некоја дешавка на. Така. И ние една изрентавме и на колега другаров што ние сме тројца уствари Гоблин сме. Така, да. Ортаци. На другаров што му е Виджи Виктор, он уствари татко му е уметник. И он ја среди со онаков тврда хартија напри ко данџен гаражата. Доле ставивме тепих, тоа како данџен го направи целото такво, па некои плакати закачивме оваго и почна да се собираат таму деца. Прво уствари морам да го поздравам Небојша Вилич беше у она катчено покрај Корчагин. Тука имаше едно катче за Добро. тие беа Едвудли кои беа нешто имаше такви како уметничко и нас ни даде простор. И таму почнавме собираме еднаш неделно или така нешто беше. За да гемат. И таму се рекламиравме, си направивме постерчиња, рекламиравме гаражава, така почна во гаража да доаѓаат. Ама премногу гужва стана во гаражата и смрдеше на чорапи. Нормално. Да, затоа што многу сега да играат луѓе со имаш интерес и решивме да земеме дуќан. И тоа што го збориш у Ќош на Буњаковец, Да. а скрос на крајот, триаголничето, тоа го земавме прво, Мало. беше како официјален дуќан, да. 2001 Јако. тоа му доаѓа, тука негде, 2003 негде, така нешто кога го земам, не е битно, тие години, Да, немаме добро, некој сега. си баш конкретен таймлайн нешто, она ние ја славиме 2001 како основање на Гоблин. Така да Јако. ќе прославиме 25 години, да. Ти свесен си дека сега на некој начин имате направено како да кажам, како култ помеѓу Па да, љубители на игри у Македонија, знаеш? Значи свесни сме заради тоа што значи види тоа некако како да кажам како идеалистички нешто, него баш конкретно затоа што луѓе доаѓаат кои што се децата на Гоблин. Да. Сини уште ни се деца на нас, кои што се сега со жени и со деца. И кои што до ден денеска доаѓаат и играат, има цела субкултура, уствари таа субкултура од 90-ти до сега ние ја тераме како геймери, затоа што ние бевме дел од тоа, ние имаме друштво наше кој што игравме, ние уствари него отворивме тоа за пари да правиме, ние отворивме за да имаме игри. За ние да играме, прво да имаме Magic да купуваме за ние да си играме, па после тоа за board games и за све друго. И доаѓаат и до ден денеска тие што тоаш почнувале како колега да дојде. Со ден денеска доаѓа што се 30 плюс, се играм со фамилии за све и се уште ние си ги викаме децата на Гоблин и они уште тераат и има отвараат board game кафичот само Да, има да си играат таму, играат друштва, се играат цело време. Знаеш, ни доаѓаат, не поздравуваат, онака, ни купуваат, се почнуваат да купуваат за децата нивни, тоа е многу јако, се доаѓаат со децата, чекај да ги видиме нив да ги воведеме во хобито и многу ни прави кејф тоа, затоа што нас уствари не ни беше филмот ни уствари многу пари да направиме, него беше работа да хобито да си го развиеме. Да, јасно. Но добро, се прават и пари веројатно. Па да, работи супер работи, Гоблин да не се жалам, него одлично е, се си е за сега си окей. Чекај, мислам дека е Се единствена преселивме продавница. тоа малото, поголемо Буњаковец, Да. да, сега се проширивме. Овие две последни ги знам, гаражата не, и баш ми е жал што не ја знам. И сега сме Мој уште у Буњаковец, па сега бараме некој друг дуќан да биде на по-отворено место, на по-пристапно да кажам, зашто таму Да. горе во Буњаковец не е баш за секој, треба да те знаат за да дојде, не доаѓа некој рандом. Мора да имаме или реклама или Добро, нешто. да, види, мал се забутано што се вика, ама па мислам дека веќе сите Забутано за македонски рамки, значи сред центар е Добро, тоа. да. Ти идеш за Лондон, да не зборам за други градови, ти идеш ти 15 минути центар. Сега нема паркинг, тоа е без везе, малце гужва, хаос кај нас, ама тоа е што другата опција, мол да отидеме се да се бутаме. мол не е сме тоа, ние мислам. мол луѓе, не сме мол рats. Не е тоа. Значи, кога го спомна Лондон, сега пред да снимаме дознав нели дека си веќе преселен таму. Да, 2,5 години таму живеам. И како? Лондон. Хаос. Као Лондон. Да. Значи, Тоа. има нешто слично таму? Мислам, препоставам дека има многу слично. Туку колку сме ние далеко Има ли од тоа нешто таму. во Лондон вторник, еден другар што ме праша. Стварно. Се смееме, не знам дали е сериозно. Значи има цел куп. Има и продавници, и играчници, и бордгейм кафиња, кај што ствари не е бордгейм, а кафичи плюс бордгейм си. Да, имаш. и кафичи. Се има, да.
Тоа е таму стандард, значи такви ги има у секој мало, секој чекор ги имаш такви кафе. Плюс у пабови, у секој паб има игри на страна што можеш да си ги отвориш да си играш. Зашо е тука нема така? Немаме култура таква ние. Немаме традиција некоја си. Германците, да германците у Германија имаш сегде германците за board games. Таму не само претошно Западна Европа сегде е така. Скандинавија. Да, генерално нагоре сегде, да. Јужњаци поише се на муавет и на кафе. Кафе муавет. Ракиче. Оговарање, нешто ракичка, салатичка. Не дека не е лошо, ама. Не, ние истото го преме само со board game. Да. Со пиво. Да, пивце и board game исто си цепа. Тоа е. Ој, кажи го чиста околина. Кај се. Мора да се спомнува, не можеш да доеш подкаст и да не ја спомнеме чиста околина. Кој е 90 93-та. Четврта, 5 или 93-та? 92-та, трета, тогаш се собравме. Устори, чекај, се устори, вие угумли сте сите поранешна? Да. Така? Да. Тројцата ортоси, сме ја, Скарфејс и Виджи. Да. Се Владимир и Виктор и јас само. Мора да те прашам за надимација. Значи ти си Самуил Царот, препоставам, од Цар Самуил. Така? Виджи е Виктор Георгиев, Виджи. Добро, Скарфејс. Скарфејс имаше лузнако дете тука една. И Скар. Едноставно. Едноставни се анимација. Чисто околина што сврте луѓе не ни знаат што е тоа. Кај денес. Што се чудат се збори за борги. Многу време помина. Да. Ти фали? Па да. Тоа е дел од мене исто, како не. Ние уште нешто правевме се. Издадовме албум нели пред тука негде околу короната, пред корона кога што 2017. Да, 2017 нешто така. А зашо прекинавте, бе? Па не едном се разостидовме сите по своји патишта, како да кажам. 93-та, 5-та, таму првиот албум 96-та кога излезе новиот аспект на старата школа, бевме 15 луѓе во групата. Како бе 15? Па така е, чисто околина првичниот состав е 15 луѓе. Тоа беше уште пред Wu-Tang Clan. Ние бевме the original Wu-Tang Clan. Да. Така се собраме, значи тоа беше 90-ти, немаше рапери, разбираш. Немаше. Тие бевме сите рапери што се знаевме. Се најавме Ново Лисиче Аеродром, таа е тука што котиравме на таа и плюс некои други што се знаат со нив. И така бевме као 4 бенда у еден бенд. Ама заедно правевме албумот од сите нас, 15 луѓе. Ми текнуваме како и ти какви времиња бе. Чисто колина. Да, и после тоа 2000-та негде, кога беше со тој таксират, мислам дека беше прв на таксират кој настапивме, тогаш бевме четворица се истенчивме затоа што немаше никаква логистичка ни никаква логика за да бидеме 15 луѓе, немаш ни да се организираш, ни ништо да направиш, почнеме четворица да бидеме. Да, тешко е понекогаш 20 не па. Да. Ја Виджи, Ицко и Јане останавме. Тројца 3 MCs and 1 DJ. Да. И така теравме после тоа на некои настапи што се таксираат до фестивал кај да идевме, не знам што иде, настапувавме тој состав и тој состав го направивме 2017 албум. А ја мислам дека сепак нема многу што не слушнале за чиста околина. Тука ќе те тематирам малце вака дека. Што знам баш. Ај барем од не постоиме, мислам, кај да слушна. Види, барем не се рекламираме. Барем од, добро, мојата генерација секој знае, ама овие нови да, тешко. Треба негде да ти има на TikTok ако те нема, треба пуштиме јас сум шеф на некој си клипче и ќе да. Зашо не ви текнал? Као в маркетинг е тоа, барем се од денешно време е многу лесно. Не сме по маркетинг. Да. Ние underground почнавме со све сме underground, а ти викам јоа што го направивме Гоблин не беше. Па и тоа е underground, да, не беше поента да ние нешто да станеме вау бизнис да ти викам. Него да си играме игра, субкултура си ја тераме. Magic прво да играме, па и board games други, но си цепаме така. Under the Кој ти е најбојли игри? Magic, така? Да. Покрај Magic, значи ако не споредуваме TCG, нели ти кажав различно. Да. Board game не можам да кажам некој баш конкретно board game, кај тој ми е. Многу ми се свиѓаат, многу добри, има цело време вадат нови. Јас сум таков човек што сакам да играм цело време различни игри, не се приврзувам на една и истата да играм, освен Magic, нели. Сега го спомна нови игри, имаш ти и твоја игра. Направено, усвари ти си и дизајнер на board games, усвари, така? Board game дизајнер сум. Таа излезе, која излезе, не знам,
и таму на интернетот. 2019 не околу короната излезе таа. Предкоро или не па Пред, толку, не знам, тука негде се фати лошо многу време за издавање на игра. Тоа малце ја поремети сите тие процеси што се. Значи, Играта- Monsters On Board се On вика. Board. И играта е издадена од македонска издавачка куќа. Значи издаваат игри board game за светски пазар. Тоа се Final Frontier Games. Ние имаме две издавачки куќи во Македонија што работат активно работат и издаваат игри board games со Значи, светски сажа ми рамки. кажеш дека двете издаваат Си работат, си имаат игри вработени, се прават, да. креирани во Америка, во не знам. Не, сега. креирани кај нивно студио. Ние Нивно бевме студио, дизајнери, они, значи- тука имаат едните се кај Автомакедонија, тука се зградите, а другите се во Вајде не се гараж. Не, се Final Frontier Games и Arcona Games. Тие две се издаваат редовно измаат на обично такви мали студија, мислам, издавачки куќи, работат на принцип на краудфандинг со Kickstarter, GameFound, тие се вебсајтови што кои што ја нудат играта, луѓе што ја бекуваат, што ја поддржуваат, плаќаат пари, во суштини му плаќаат. Ако се исполнат некои си услови за играта да биде издадена, они гарантираат дека ќе им биде испратена после некое време. Кога ќе се реализира проектот. И на тој принцип си работат. Нашата игра, Кажи ми мојата, за твоја, да. да, беше на тој принцип тие години кога ти кажав од прилика, значи ја, Александар Микич Лумецов и Иво Нешковиќ, тројца сме дизајнери, играта се вика Monsters on Board. Стратегија е dice placement со коцки фрлање и со редење на табло коцките, тие значат нешто малце е така easy to learn, hard to master на крај. Играта некако му доаѓа, да, затоа што не сакаме да вие коцки се пак едноставно рами сам среќа, нели? Ама ги направивме со митигација со таква да може играта да биде и подлабока за тие што може да ја научи да игра подлабоко. И убаво изгледа, многу убаво изгледа издизајнирана и се тоа. Таа ни е едната игра, таа на Kickstarter. Што беше уствари твојава задача, брат, у игра? Да дизајнираме играта, целата од нула ние ја дизајниравме, не постоеше играта. Што од нула седнаш и Да, мислиш измислуваме, му, да, да. Микиче луд. Да. Сум човекот Свано голем геймер? Цар, значи цар за board games, он е фанатик за board games, има дома илјадници игри и е за дизајн, за идеи, за такво е многу ептене полн, како да кажам, не насита, не пресушен. Да. Он ја имаше првичната идеја, почнавме со тоа со коцки и ја развивавме од таму. После тоа е девелопмент, како да биде балансирана, да биде интересна, да има replayability, значи многу аспекти има да и board game да се направи. Не може туку така само да ја направиш после тоа да има мањки на крај. Играта супер имаше одзив и таа ти тоа ќе издаваме на Kickstarter имаше скоро $300,000 направивме. Тоа беше играта. После тоа издававме со дечки од Медена земја. Ти си $1 е добро или така? Препоставам дека е солидно. Значи не е спектакуларно. Мислам, за наши услови, за наши услови, да. За светски рамки прават некои игри што се такви, да речам, бестселери, прават и по милиони. Добро се. милиона. Да. Ова беше солидно, поготово што ти викам дека се погоди со короната, имаше проблеми со онака, значи таков период беше. Ми спомна дека не може да се Да, не може да се најде, не е реиздадена играта воопшто од тогаш. На светски пазар ја нема, заради тоа што тие залихи на почеток што беа од Kickstarter се потрошени, се разделени и други нема. Не ја Ама ја бараат. Да, ја бараат, само не ја реиздадат затоа што баш заради короната не може тестирањето не можеше да се прави кој што треба, да се собираат луѓе нели да ја пробаат, секој дома и така и тоа не испадна окей. Затоа што не се тестираат, како да кажам, технички работи, како фигуричките и тоа и не се малце паѓаат, не се добро наместени, направени и тоа, значи у Кина се разработуваат и тоа. Сите тие работи не може и тоа наоѓа замерки луѓе што ја купуваат играта, овие што се ревјуери, нели што се така и што такви технички замерки, играта им се свиеше дизајнот како механиките и тоа сите ја фали у топ 10, не ставија на разни онакви топ листи што се да. Нашата е таа Monsters on Board е као Halloween themed, значи со Monsters разни имаш. Не знам, може да ја видиш таму со такви има. И да ми ја покажеш на луѓе за ваква. Обавезно ќе, да, обавезно како овие како Wiki Racers нешто тој исто со вампир, со вукодлак, со такви се. И со тие идеш, нешто собираш Monster Juice, нешто тој исто тематски е така како Halloween. И за Halloween themed ни ја стави од топ 3, топ 5 ја става. Зашо не можете сега да се ангажирате нешто? Може, ама треба поново да тикам, треба редизајн. Тоа е нова мислам... инвестиција, да, затоа што таква кој што е не е добра, ти викам, не пасува, не е оваква.
Па нормално све се прави у И Кина. сега не се одлучуваат и од Final Frontier да го направат. Тоа си имаат други проекти, така на крај може ние самите како дизајнери ќе се земеме играта и ќе ја реиздадеме со некој друг издавач. Чега се ова, кога ми спомна вака, знаеш, имам чувство дека секој што сака може да направи игрица. Мислам што сака, што има идеја, што Секој што сака може и подкаст да направи. да. И види го, ми врати. Па не, ако е тоа секој што сака, све може секој што сака, да sky is the limit. Браво. Уште еден подкаст, кажа. Уште еден подкаст. Уште една Па игра. многу подкасти се. Бе. И многу игри се. Сега да стигнеш да биде Да. добра играта е друго. Да. Можеш да Што ти направиш. треба? Што ти треба за да Прво треба идеја добра, значи да биде интересна, да биде забавна. Второ треба да има механики интересни, да биде испреплетена, да биде длабока, да има длабочина, да не биде само еднаш изиграш после истото да е репетитивно, да биде Меѓу ти се човече. толку, да. Трето е да биде балансирана. Значи ако победуваш цело време со еден начин на игра, досадно си ти исто да ги оправат и ќе нема да. да играат. Четврто, Значи значи многу работи. мислиш има. уствари. Да. Тематски да биде интересно е тоа Monsters on Board. Значи ние нашата не беше со Monsters, нашата беше на почеток со банани, патлиџани, краставици, таква беше со ресурси такви. Нешто ние наши беше идеја како со возови пренесуваш она. Ама од Final Frontier Studios рекоа не е тоа, има цел куп такви на пазаров. A lot of fish in the sea, разбираш. И ово малце ми е различно скокнува. Тоа им беше супер идеја, стварно ја реализираа супер. И коцките што ги тоа е dice drafting се вика. Да, револаш коцки, зимаш од коцките на своје табло ги редиш. И се ги подаваш околу и финтата е ги направи колички, не ги ставаш како колички, ги подаваш у количка да ја подаваш, се кружат количките на маса и зимаш. Многу интересно изработено и тоа е многу добар трик. Тоа ти викам, треба да биде привлечена и за така, што нема врска со играта, значи може да биде обично ставено, ти ги зимаш, да ги даваш. Да, добро, има и Многу такви многу има аспекти за да биде играта да биде интересна и успешна, сеќаш. Да има еден предлог за игра. Еве например сега виде кај сме вака ние у канцеларијеве, виде што луѓе сме, како сме. Што мислиш дека би било добро да земеме игрица за тока за нели, у гейминг рум да ставиме. Тие се нема топла вода, не можам да измислам. Така. Тие се игрите бестселери светски кои што за општа публика им е интересно од старт. Значи Катан, што имаме Катан. нели држано првенство кај нас одржуваме светски првенства, има турнири. Катан е игра од 95-та година. Значи не е ново нешто. 95-та и ден денеска е бестселер затоа што е играта стварно добра. Има среќа што многу луѓе го сакаат. Ние да речеме што сме адванс геймери, ние што помалце сакаме. Ти не има сакаш, коцки, па, да. да, коцки. Да ти одлучува коцка како ќе свртиш. Ако не ти иде, како вика, ако не ти иде зар, Да. и ти изгубам се заради тоа. Колешка дека што се тресала на тераса, леле, како слушнам. Значи, можам да се поистоветам, заради тоа и тоа ти викам, ама играта е многу баш заради тоа, таа непредвидливост, луѓе што не се геймери, интересно ми е тоа, да не знаеш како ќе. Добро, некој што не ќе ту да мисли да И пак не има ќе мислење, ту пак има стратегија. стратегија. Играта Катан уствари населувате острово. Вие правите Да. кукички патчиња, се ширите и така победувате. И суштина се генерираат ресурси кои што не можеш да ги имаш сите и треба да се тредат еден со други, да се разменуваат. И сега тука има и ценкање, не се да има интеракција човечка, значи оно во муабет кој знае да си ценка, им правиш филмови его трипови за да ги заебеш другите и сам да онаго да ги привлечеш. Еј, зашто цело време со него, не дај со мене, не знам што, да. Има 300 Да, поголема маржа. Да, речеме такви моменти има што е привлечено за општа публика, сега на нас не е тоа, ние сакаме. Добро, сега ти си малце понавлезен. Да, тоа само ти кажам. Тај тој свет. Тикет to Ride, да речеме, супер игрица која што не е толку позната, да речеме, кај нас. И таа е Светски трейдинг, рамки е- и таа е трейдинг, така? Не, нема таму. Не? Затоа викам, ова е друг начин, затоа имаш трейдинг интернет, тие што не сакаат толку се ценкава, да се овако е, налет, разбираш, сакаат да си тераат филм, да си цепаат. Ticket to Ride се вика играта и таа е бестселер, таа е постара игра, само скроз различен концепт е таа. Значи имаш мапа на зависи првата игра е во Америка, втората е која направена по адванс, подобрена верзија е во Европа. Ние имаме на македонски преведено и Катан и Ticket to Ride се со македонски правила. Европа, мапа на Европа, имаш вовчиња од твојата боја и има карти со овчињата. И ти уствари зимаш карти, собираш и после со фрлање на тие карти што си ги собрал, ставаш вовчиња на мапата и пруги пополнуваш со твоите и така добиваш поени.
На почеток имаш мисија која што заразам осеќаме. имаш мисија која што треба да исполниш, да речеме стигнеш од Москва до Мадрид или не знам што и треба да ги поврзеш на мапата со твои вовчиња од таму до таму. Ако не ја поврзеш добиваш минус поени, ако ја поврзеш добиваш плюс. И тоа е цело време, ги зимаш картите и се вакво е забавна, многу е едноставна, а има игра, стратегија. Спомнавме, ја имам од кај вас купено од Гоблин зборам, имам купено Ризик само, Ризик, ама да, тоа беше Ризик пред е 20 исто. години, не знам. И И тоа Ризик е- на основната верзија. Да. И Ризик би можел да ја препорачам. Вака само Ризик е многу коцки фрлање. Значи тоа е премногу среќа. Тоа ти е среќа. Цело Да, време е да. коцки фрлање. Овие не се. Значи Ticket to Ride воопшто нема коцки. Се картите што ги влечеш и што ги играш. само со Да, има среќа на картите кои ќе се паднат, кои се одвртат. Тоа е, пас некоја си среќа. Како се вика, Катан има среќа со ресурсите, зависи коцки фрла за кои ресурси ќе се произведат. Меѓутоа тоа е митигирано со тоа што можеш да се трейдаш, со твојата способност за ценкање. Тоа е така да не е толку, да, нешто Ризик е буташ, коцка, све е коцка, да. Интересна Многу е, често. мислам, онака, ама нема некоја И вау. Монопол исто, и Монопол здосадува после некој река, нас ја барат, уште се продава и се тоа, ние мислиме продавам, ја нудам се, ама не би ја препорачал. Што се бара ке нас вака највеќе? У Македонија спорам. У Гоблин. Во последно време Катан е најпродава. Да? Да. Катан, откако почна ми државно првенство, ја пробивме, ја расширивме да дознаат луѓе, зашто ти викам од 95-та, значи у светски рамки, на Добро, 95 милиони играчи има, не знам кои бројки Како има. го правите тоа државно првенство? Колку играчи има у држава? Има играчи, го ограничуваме на 64 луѓе. Го Тоа е организиравме. многу. Читав нешто, ами тоа е многу. 64. Па, многу се, зависи. Мислам, Релативно е. ја очеков државно првенство, не знам 20 на души за Не. разлика. Имаш интереси за повеќе, ама толку го Стварно? речеме, па да. Работата е да играат Кој е стварно тие шампион? што сакаат да играат. Кој е Шампион е, сега ме фати неспремен. Може да го видиш. Не си ти шампион? Не играм јас Катан. А, не играш, да. Не играм Катан, ја играм, ја знам играта, ама не ја играм. Да, не си ова. Дечкото сега беше на светско првенство во Штутгарт. Државното ни се одржа во февруари, беше во лабораториум. Претходно имавме уште едно. Чекај, вака просто, за тие што не знаат. Имаме државно првенство, Да, така. и од таму Што го е- организирате вие Да. и шампионот, тоест победникот, нели шампионот може да игра на Македонија европско, на оди светско светско, појма Да, нема. на Така. светско беше во Штутгарт оваа година и беше он во април, се на почеток на април. Да. Вратен од таму. Треба да видиме, мислам ништо не посебно немаше успех некаков, ама како си поминал, што си поминал, не сме Да. го контактира некако срамежлив дечко искочи оваа година. Па добро. Претходното беше имавме уште едно организирано, тоа беше европско, тоа беше во Public Room. И он беше на европско во Данска, во Копенхаген се одржа тоа. Значи се има секоја година Да, секоја година. вакво првенство. Катан е најпродавана, Ticket to Чекай, Ride. ствари, Тука вие- негде тоа ме праша за кои се најпродавани. Чекај, што вас само ме Ај? интересира. Вие го финансирате? Да, значи делумно, значи таму за учеството Гоблин е правам ова. Да, да. Сварно. Па да, значи делумно е од нив платен, од Катан, од издавачите што се Да. Космос се играат, они го организираат светско, значи платено, смисла он има смештај и учество таму на ова за сите учесници имаат, они обезбедено. Ние треба Да, да е, карта Карта и аренџмент, да, да, направиме се за него. Тоа е за Катан. За игри што ни се продаваат, што ме прашат, играм Катан, Ticket to Ride, што ти ја понудив другата, Dixit како парти гейм најдобар, најпознат, се вика Dixit играта, тоа е Magic и Yu-Gi-Oh се играат и се. Југи уште си игра? Да, Да? Yu-Gi-Oh си сепа стандард. Таму, тоа нема, значи, Па со нема, сите има- генерации, да, и тоа нови нема. генерации пак има привлечност, да. Не знам, ништо ние не ја рекламираме нешто посебно ептен Yu-Gi-Oh, да, ама има си новиот. Сега поготово последно време има нели експанзија бум на источна култура, да кажам, јапонски, корејски, нели, Да, музика да. и све, и манга и стрипови и све, и така да вајде и така си почињаат си ја наоѓаат и сами си ја дознаваат и си ја сакаат се заради. Која пуштив, регулација. која пуштив странава ке вас, мислам на нели Сајтот? за сајтот. goblingames.com. Да, goblingames.com. Куцете сите, ASMR. влагајте, купујете. Goblin Games. Имате милион игри, човече. Ја не може да Тоа се продаваме. снајдам, вегам, што, хајде идам, што да Играш гледам, игри за немам, почетници. чекај, полека. Игри за почетници. Ја очекував нешто така, Не се окей. само игри, гледаш, имаме тркатанци сега, се имаме гаджети, значи имаш Да, ламби, гледај тоа шоли, сакав да те чаши, прашам, гифт, да. има Да, гифт gift шоп, има, не знам, Па не се ограничуваме веќе, значи више таа цела субкултура, како да кажам, не е више ни субна поп култура, е целата со Тоа е филмови, веќе, со да. Хари Потер, Спајдермен, све. Значи имаме ламби, чаши, шоли,
Привезоци мајци, гледам. привезоци, Да. све тоа. Продаваме тоа. Целата продавница ни е направена баш Часовничи, за таква. капчиња, Да. столни лампи. Хоби гейм стор. Да. Ништо ни тоа не измислуваме топла вода, на запад ги имаш секаде такви продавници, ние сме единствени. Шо кај нас. фигури усвари? Па фигури фигурите Funko Pop. од да. Funko Pop не е исто едно од најпродаваните ствари, ако не сме кај игри кои више зршиме, Funko Pop е едно од најпродаваните. Тоа што се деси со тоа Funky Pop? Па не знам, Како нека нас. се деси тоа не ми е јасно. Кај нас тоа, мислам, у светов е тоа одамна. Сега кај нас све Кај нас беше пред колку? Пред некој време, сега скоро, да. Сега почиња кај нас, мислам експанзија у последниве неколку години. Не знам, Златен, Хари Потер, не знам. Значи тоа у светов е пред 10 години да речеме, 5 до 10 години пред короната беше бум. Сам се поеќе. Тие се Funko Pop се мали фигурички со големи глави. Направени да, такви ова. несразмерно за тие што не знаат. И се разликата од другиве што се нели реални што ги прават фигури ова и такви нешто со херои и оваква е цената. Значи се многу поевтини од вистинска таква фигура убава да земе и за тоа вајда. Тоа е привлечено и плюс се смешни, интересни се такви со големи главички и на некој им се ниша главата bobblehead се такви и си ги чуваат луѓе како колекционери. И са некои од тие зависи ретки кои имаат и вредност, добиваат на вредност. Да. Многу фигури, да. Ако има на пример само 10 серија таква, не знам или. Па има разни, зашто како на конвенции само ги избацуваат, нема каде да се купи. Гледам дека имате и Goblin Kids. Да, Kids тоа е за И за тоа да видам затоа што сигурно има многу родители што барат игрици за значи деца. да не мора да бара цел сајт, него Goblin Kids да отиде и да бара за детето поклон. Да. Ама добро, имат интересни игрици тука гледам за да. Не се само игрици, тоа и фигури, имаме и фигури, такви да. тие Smart Games што ги имаме. Smart Games е цела палета на производи кои што се само за соло играње. За сам, као мозгалици се тие. Имаш челенџи, да речеме 40, 60, 80 и треба да го решиш. И ти е Не дадено би сакал соло да играм. како е поставеност, па мозгалки се тоа, не можеш Ама секој да. пат да најдеш друштво. Ако сакаш Да, нешто да. за на одмор за во кола, да речем, идеш на одмор и во кола, децата позади, што ги пренесува да се кара, да ти викаат и да саѓаат, му го даваш тоа и деца, мислам, ќе се зачудиш и ти самиот колку ствари одма влегуваат, сакаат тоа да прави. Мислиш дека ќе го остави телефонот? Не мислам, имам доказ, ги имам дома две Да, децата. да, браво. Ако Добро, му- оние ако се на значи, тато, Најголем, види сега. Најголем проблем кај нас не се децата. родителите. Не се родителите. Родителите. Не е кај нас од цел свет. Родителите го мрзи да се замара со нив, сака да им го даде телефонот и овој нека си брка работа. За играваца ти мораш малце да го привлечеш, да му налезеш, да му кажеш како треба, што треба. И после тоа толку беше. И да видиш колку ти кажаме со мојот. Малце треба да се потрудиш. Купуете ги игрици, баталете телефони за мали деца. Па затоа ти кажа у светски рамки е бум, затоа што више им досаден сите и монитори, лаптопи, телефони и све више. Знаеш, и родителиве више се Да, малце се модернизира враќа. и со ово, да, видоа не видоа, рекоа чекај маце, ова е глупо да со телефони, што правиме, саќаш, до кај киде. Плаче дете, тај му телефон. Така да, на телефон. Не, Што си направи, после тоа се и аутистични имало, вакви биле, не социализирале, ама па се ти го правиш така, бе. Та, Земи му игричка некоја она да видиш дали нема да игра. Значи малце само треба да се потрудиш ти. значи играат и твоје, а? Играат како не играат. Да? Да. Играте Ќе заедно? финансирам. Да, играме. Не да играме, имаш игрици за помали, супер се. И тоа само ти кажам сега, играме нешто заедно, нешто играме, ја ќе им ја покажам, па они сами ја играат. Сами се собираат, си играат, се дружат со коцки некои игри, со вакво, со кажување, со асоциации, има парти геймс, има интересни. Таа Dixit што ти ја спомнав, Да. таа е многу откачена игра, е многу јак дизајн. Зашто на играта нема ништо. Значи буквално ништо, се карти со илустрации апстрактни на нив. Нема ни бројка, ни буква, ништо. Значи апстрактни вакви големи карти со Ти апстрактни правиш илустрации. све од И играта е многу добро смислена, тоа ми е пример за добар дизајн на игра. Значи ништо не ти треба, само шпил карти и такви апстрактни илустрации. И ти влечеш карти со асоциации играта. И многу е направен дизајнот, едниот ја има, тој што е у круг се, нели? Едниот што сум наред ја, зимам од моите карти, спуштаме на face down, што се вика, поклопено и кажувам асоциација за картата. Ја знам, стране со ноките. Нешто што сакаш. Да. Децава измислуваат разни работи, си измислуваат. Таа е креативна игра, креацијата ти, имагинацијата ти развива. И другите се треба да стават карта што е слична на мојата асоциација, најслична и се мешаат и се отвираат и треба да ми ја погодат мојата. Сега, пази што е финтата. Значи тоа е сега, ја ќе кажам некоја си тешка асоциација, никој нема да ја погоди. Да, да. Сите добиваат поени, ја не добивам ако не ја погодат. Озбилно. Ако сите ја погодат,
Сите добиваат поени, а не добивам. Значи треба некој да ја погоди, ама не сите. И треба асоциацијата да биде играта е таа бам. Значи тој што ја смислил дизајнерот, звер, и играта се продава милиони заради тоа што е и толку со тие карти деца мој утепување на шапка викендица се еш акво се не можеш да ги легнеш во кревет. Ајде доста беше. И тоа е многу добро и смислена, а едноставна, тоа ти кажа толку, еве ти ја раскажав играта. Да бе, стварно, толку, таа тиксите толку, јас сум играл, таа имам играно, сега шта преби ја играл, него што би играл да речеме. Сега ќе играм. Сега ќе зеем. Значи диксите таква, со креативност, ако сакате таква друштвено со пивце со што било, се што грицки околу. Нема дружење, смеење, да. Нема некоја длабока стратегија, но креативност ти прави. Значи зависи и тоа е интересно со таа игра. Зависи со какво друштво си, такви асоцијации искачат. Со некој сум имал асоцијација Никола Груевски, брат. Ти се вртиш вака картите и јас еден има сече лента. Излага од фрижидер. Моја, крај, разбираш. И зависи кој е друштво, и со други што ми се по овакво Lord of the Rings некои се асоцијации има. Со децата и имаат секакви. Тоа се И тоа е различно, и картите има и се ги обновуваш, има да речеме нови ќе си купиш експанзија, додатно ти досада тие карти, други ќе ставиш, разбираш и тоа е. Ако играш стотици партии, свеш, тоа е. Добро се, да. Играта има таа наградата Шпил дес Јарес игра на годината, што е најдобра, кој е Оскар за игри, таа има освоено. Ја мислам ќе не гази ако играме со него. За ваква игра нема што да ве газам, се што креативност. Да, сори, ова да, ја знаеш играти, тоа е тоа што ги играм ја Катан, да речеме, можам да ве изгазам, мада и таму имах среќа со коцките, ама има и стратегија пак. Има не едноставно. Ticket to Ride исто. Ја мислам дека би можел да ве изгазам. Не кријам. Мада не треба скромно. Не треба многу за да навлезеш. Тоа затоа се тие бестселери, затоа се толку популарни, затоа што луѓе како вас, како обични луѓе да кажам, некако мене забегани, може да навлезе многу брзо играта и да свати што прави и да знае што прави, да му биде интересно и да сака чекай следна партија, сега ќе ве скинам. Добро, една паралел. Сега онака си почнал да играш кога си бил дете реално. Да. Мислам, сега дете. Па да, дете си бил. Така. Сега имаш фамилија едно друго и уште со тој жар усвари играш. Да, бе, да. Мислам, не е она опаднато или... Аш како викаме ние геймерите, имаш два различни проблеми со геймингот у текот на животот. Кога си дете, имаш време, немаш пари да ги купиш игрите, а сега имаш пари, ги имаш сите игри, а немаш време кога да ги играш. Да. Така е у животот. А ко Микич, што ти го спомнав, Микич има цел зид дома со board games, од кои што, да речем, 2-30% му се у најлоноште. Само си ги купува. И нема играно, ама ги има. Да. Ама мерак пусти ги купува. Да. И ќе се погодиме кога ќе не викне ќе ги играме и ги отвараме нова шлапа. Мераци. Која беше првата игра што ја земавте? Во Гоблин? Зборам за што се ја донеле во Гоблин. Не се сеќавам. Правевме тоа да. Мислам прва игра и ние што сме играле беше Ризик. Ризик. Дека Magic. Значи ние не почнавме со Magic. А, не почнавте? Не почнавме, лажам тоа што рекол со Magic. Magic е прва што не привлече онака вистински како постстратешка покомплицирана игра. Иначе почнавме со Ризик. Значи 90-ти години од Југославија кога се расцепи се појавија тука две игри, Риск и Клуедо. Клуедо е онаа худаница со убиство со дедукција игра, и таа сум играл, ама помалце. Риск ја фативме наше друштво, ние уште средно школа бевме. Имавме некој факултет што се постари, 6 души, толку е максимум. Ја игравме секој fucking ден. Значи бегавме од школа, ништо не правевме друго, цели денови се собиравме. Имавме преку 600 партии на таблата позади, на картон беше лош изработка, онаква југословенско со српски правила. Имавме запишувавме победи. Имавме по 200-300 победи секој раз. И бешме, откачувавме на таа со години, неколку години, и тоаш после ја дознавме. Ја тоа време имам играно Риск. Тоаш ја дознавме Magic. Добро, ја малце погасно, 90 наке 2000-та таму. Ние 97 ја дознавме Magic и почнавме да носиме, да ни носат Magic од странство, собиравме пари колку што може, кој иде некој Германија, кој е тика мојот сол. И тогаш се пребацивме на Magic и останавме на неа. Имено прашање од колегава, што се знаете. Дали уште имате, дали уште организирате усвари FNM, односно Friday Night Magic. Friday, да. Friday Night Magic, тоа е турнир кој усвари ова сте организирале препоставам порано, така. Тоа е organized play, тоа самата игри од играта што се издавачите Wizards of the Coast имаат како настан така у цел свет, што светски рамки што се одржува Friday Night Magic и ти праќаат специјални награди, светкави карти. Тоа е игра од Magic секој петок. Имаме уште организираме редовно.
Да? Да, Magic организираме многу настани, значи државно првенство, Pro Tour Qualifier. Значи сме иделе на светски првенства, на турнири професионални низ Европа, не се, кај не Заради сум ти бил. имаш лично одено, така? Да, Игра. кај немам одено. И уште одам. Сега бев Бе, Утрехт. кажи ми некоја анегдота е. Светско првенство, значи Нешто нега што ти останало као. малце ја заеба играта во последно време, ги купи Hasbro, овие што се големи играчки, и ги направи Ептен. Огромна. Зашо? Па А, така, огромна, направи аха. крава за пари музење. Претходно кога беа помали, поише се грижеа за играчите, за својот, знаеш како playing audience, не толку за тие што купуваат, него тие Да, што да. играат, значи да имаше светско првенство, тоа таму почна. Светско првенство имаше државни првенства. И на државните првенства и кај нас организиравме во собрание на град Да, Скопје со години се Ми одржуваше кажеше цел баш викенд. колега, Суди од Грција доаѓаа, значи беше сериозен турнир со по 50-60 души играње. Претходно имавме квалификации, на сајм беше, на сајм на книга, имавме еден цел простор таму. сајмот сте да, имали. да, да. Тогаш тројцата најдобри на државното првенство идат репрезентација на Македонија на светско првенство и тоа може да најде слики од порано со знаме македонско, идевме, се сликавме таму, играме против други, имавме успех. Америка ја тепавме на едно светско првенство. зови? Да, со коментатори се палеа. Македонија е winning. Американци е вака во тепање. Они се фаворити секогаш, знаеш. Да, нормално. Да, и имаме целкупи имаме анегдоти. Јас сум бил на Њу Йорк, Јокохама, На светски Париз, првенство. Рим, да. Париз, Рим. Не сум учествувал на сите, значи ја 2 пати бев шампион на Македонија, кој игравме порано по деца, ти викам тоа што се организираше. Добро, да. И на другите сум видел онака, со друштво, нели сите кои идем и јас што е. И ништо, таму е викенд лудило, нрдови, собрачи. Седиш и игра, геймер, да, огромно. Значи, онака, светските првенства се потоа ти викам, се сликаат со знамиња, со репрезентации тројца на тројца игра, се редиме вака и играте тројцата. Секој сам дуел е, Magic е дуел игра, Да. секој сам, ама пак се координира. И кои тепат 2-1 или 2-0, како заврши третата небитно, по 2 добиени, нели кој тепа. Кажи, кој е најскапата карта што имаш? Ја што имам? Да. Па немам ги продава више карти. Сега се презели во Лондон, више можам онлайн од Македонија, но почнав да си ги продавам онлайн зашто не ми требаат, више не играм толку. Зашо не треба? А, добро, Па да, не се играм рако толку- не играш редовно да. џавеќе, да. Имам карти, а не, во светски рамки има илјадници долари, имаше сега излезе едиција Се со панала Lord of the некад? Rings. Се панала ке нас мислам овде у Гоблин некоја така? Сигурно има со стотици долари што се карти, да. А такви искочи Lord of the Rings едиција, се почнаа кросовери да прават со Lord of the Rings, со Final Fantasy, со не знам што, такви правеа. Излезе Lord of the Да, Rings да. едиција и направија, и тоа ти викам, последно време почна Ептен да музат пари и направија The One Ring, прстенот, со обележан да. One of One. Еден е тој, нема друг. Што зове? Да, Post Malone го купи, мислам. Така си кај што ми пеачат. Што збориш? Да, му милион го ли е? купи, на тој му се падна еден у канал и му го купи за 5 милиони долари. Што бе 5 милиони? Да, бе. 5 милиони По долари. искуј се Post Malone The Слушај One се. Ring. Да, му го купил некој сефе негде, не знам каде, тоа се деси пред некоја година кој искочи таа едиција. Да, замисли се падне тука негде. У Канада. Ама се не може падна, тука да. да се падне. Па Или нема може, рандом, зашо? тоа се Да, пакетчиња, отвараш пакетче, не знаеш што ќе се падне како сликици, знаеш кецот. Да, И да, таа да. беше кецот, не кецот, не ултра кецот дултата. И у Канада некој дечко му се паднало и после овој се пријави, тој посмелон зашто игра Magic сака, не знам што. Овој го најде и му ја продаде. Не мислам дека 5 милиони не те излезе, значи милиони беа бројките, значи милиони. На Board Games организираат? Све организираме. Значи сега соработуваме последно време со Тоа преска нели спомнавме за ова Осогово што рече. Да. Што спомнавме Соработуваме со лабораториум, таму организираме редовно на секој месец-два Да. како евенти Board Game Day, цел ден геймање, и турнири и casual, кој сака да си доја си игра. Значи Ова можам и ја лабораториум, утре знаеш ка- да дојдам со не Тогаш знам е екипа сабота и или да недела, да. Секој може да си дојде, не се плаќа ништо, освен за турнирите се плаќа учество, зашто таму награди делиме. Иначе има casual corner кај што можеш да седнеш да си играш. тоа. Тоа што го спомна за конот, Ќе одиме? конвеншн, тоа што викаш Осогово, тоа го организираме секоја година као Gaming Convention, Gamescon, кој што го викаат странство, ние си го правиме, мислам така си го крстивме, зашто сами си го правиме. Почеток почнавме ние да се собираме и решивме да еден викенд место тука у Скопје негде да отидеме у лето кога е топло, на планина негде и да си геймаме таму. Почнавме од манастирот во Мерачки. Крива Паланка горе. Осоговски, така беше, Јоаким Па, Осогов.
Мислам дека и Јоаким се оси. Горе на Крива Паланка што е скрос. И таму почнавме да се собираме. И почна да расте тоа, и тоа ни беше премало. Прво се биле 10 души, Да, така. И после тоа се фрливме во кај Кочани во градче, се вика еден хотел што е во шумата горе. И таму го наполнивме цел хотел редовно. Секој лето, викенд на крајот на јули се одржува. И сега од оваа година се префрламе на Попова шапка во арена, што беше Тетекс порано хотелот, арена поголеме. Решивме да се префрлиме таму, затоа што е поубави услови имаме, поголем простор, затоа што лани имаше интерес и немавме соби да им дадеме овакво. Го организираме таму. Значи се повеќе и повеќе има. Браво. И сега ваму кој што личи више почна да се пријавуваат, кој што личи и ваму ќе го наполниме. Чекај се. За да им доловиме моментот, што се дешава тие 2 дена, тој викенд, да речеме сега што ќе се дешава на Попова шапка. Официјално, ништо задолжително. Доаѓаат луѓе и играат игри. Тоа е тоа. Да. Забава, дружба и геймање. Ние сме нон-профит. Не го организира Гоблин тоа. Јас не го организира? Да, не. Сум Гоблин е организација што поддржуваме све ние, што да, така. Да. Ама нон-профит, јас со другари ствари сме. Ние така, значи Гоблин е така, све ние така. Немаме ништо да не добиваме, само да се собереме и да играме. И почна многу луѓе да се собираат и да доаѓаат, окей, све, ние само сакаме се ангажираме и ги правиме да биде окей. Има игрици таму, значи игрици сите носат, Микич има гепек, ќе донесе Микич имаш игрици колку сага, значи ги носи отворени игра. Цел гепек има на онаква караван кола, намерно му е купено за собира позади, да. И 20 игри ќе донесам, другите носат, сите носат, сееш. И доаѓаш и седнуваш на маси и играш. Со кој сакаш? Микич е свари еден од најголемите геймери во држава. Најголем. Он е не е еден од најголеми. Он е нај. Значи буквално има екипици, тука има луѓе што се стварно што редовно играат, геймаат, прават. Овакво, но он некако е најонака заразен. Сега има мали деца, не може толку овакво, да, со нив игра. Нив им кувува и за да игра. И оваа година на шапка ќе биде 25-6, мислам 25-6 јули. Добро, вајде имате соопштенија нешто, ако нешто е да не испадне без врска муавет, него да сме нешто конкретни, кој е заинтересиран, кој му е овакво, Board Games МК, да се вика група на Facebook. Board Games МК. Ќе прикажеме, ќе пишеме и доле. Ете така, таму се сите информации за дружење, се наоѓаат луѓе, се овакво се изборат за себе, прашуваат што ги интересира. Не официјално ништо, групата е таква, организирана од не е ни моја група, него е Board Games МК, да се вика. И таму пуштам информации за ваква. Ако сакаат исто да се пријават за осогол, таму има исто. Да дојдат да си играат тој викенд. Платено спиење, јадење, све, има и спа таму, дури има базени, нешто, сауна. Све, да. 30 евра од вечера, со се јаде, доручик и вечера и искористење на спа. Тоа е тоа. Прво ги покануваме тие што се редовни од старите, што они имаат предност, не е фер. Добро, нормално тој што идел. Да, ама сега више го пуштивме и за сите. Затоа што овие се испопријавија кој е овакво, кој е заинтересиран може да се пријави. Тој вика му групата таму може да најде или на Гоблин да ни пише, ќе му даеме контакти се. На Инстаграм и на Фејсбук. Да, на Инстаграм сме Goblin Games МК. На Фејсбук сме Гоблин друштвени игри на кирилица. Како успееш да бидеш утексос све од Лондон? Онлайн све онлайн. Да. Што не сум утек. Зашто? Не сум утек за продавницата конкретно што се дешава, ама двајца што ми се со мене, они тераат тоа, ја ги терам онлайн маркетинг, социјални. Ајде нешто за бизнисов. Си исплатили? Не знам. Си исплати со од короната се дигна поише, затоа што тогаш луѓе се затворија нели дома и станаа свесни и ја би имало нешто интересно, не само да, се собиравме млатиме празна слама, кафе, дома гемавме с мојаве и мобилни лаптопи, не имало нешто друго интересно и тогаш ни отиде бум, не можеме празни полици, не можеме постигнеме. Озбилно. Да. И сега продолжи. Мислам луѓето станаа свесни че ќе е добро. Стварно. Пета колешката што правевме моето, на тоа што I told you, од 90 ми кажуваме дека е добро. Да. И сега сатите полека. Ама не, луѓето се менуваат, значи овие се тоа што биле деца, млади, вакво, сега се со родители, со деца, родители, со вакво, да. И сега они се понапредни, како да кажеме, не се затворени колку порано кога отваравме продавници, кога вакво доаѓа и прашува кај се стават седето.
Ние имаме board games, друштвени игри, ама CD-то кај да го ставам, кај да го ставим. Што збориш? Да не сум безобразен, значи со такви се справувавме. Сега у денешно време, сега доаѓаат си знае точно поише од мене некој знае. Доаѓа Добро, се све е конкретна доста игра, плана. ако да, со им направила анализа, направила ако и доаѓа чисто за онакви некои си моменти цаки дали е за мене да е овака, да збеш друго е тета тет кој ќе дојдеш да му кажеш ти сега за овако. Ама спремни луѓе со знаење со овакво многу поише. Така да и за тоа и бизнисот е. Значи, свери, подобар, има потенцијал и за проширување. Па Значи, да. пази се, гаража, па ќошето буњаковец, Да. па сега малце поголемо буњаковец, Да. тоест окей е сега просторот, не е. Да, сега го направивме, споивме два дуќани, струшивме зид, го направивме поише салон. Да, и Порано кој е- имаше и простор за играње, не знам дали си бил кога беше Знам, простор Затоа да сега прашам нема дали више може за да се игра Не, сега имаме друга просторија. Како? Ја земавме посебно цел Буњаковец го освојуваме горе. Значи, па што е Буњаковец е пропадна трговски, горе нема ништо, мислам, освен фризерница и некој си чат-пат нешто друго, кројачници, Тоа е не знам што. стварно. И земавме друго едно дуќанче со еко магазин уствари нема нигде. И таму се играат турнири FNM, Friday Night Magic, тоа што и други Yu-Gi-Oh се собираат. Кој е next step? Па некој поголем дуќан на по-ачик место да кажам, затоа што да можат рандом луѓе да дојдат мајки. Свери, онака можеш да кажеш да биде поголем дуќан, ама само дуќан или да биде као и Значи идеално би било да Кафе. има простор за играње, не кафе. Мислам окей, кафе све тоа не е на одмет, меѓутоа да има простор за играње. Тоа е разликата од Гоблин сега. Да. Сега сме посебно, сега ги праќаме у друго сопче за да играат у друга просторија. Дуќанот идеално би било кој што е по западен терк, да кажам. Да, да има да. дуќан што е на ниво на платформа, мислам ваква на платформа горе, речеме или спрат горе, кај што Сега играат ти ми или кажеш подрум. што си гледал Лондон. Па има сегде такви. Туку имаме на Партизански, имаш такви што се галерија како го А, викаат галерија, горе. да. Да. И таму горе затоа што не е продадено да бидат маси и да има да се игра се. А може, да. Така Тоа е идеално, идеално. што тука ќе бидат пак, значи можеш и едното и другото све да правиш и да го организираш и да ги пратиш да некој доаѓа да купи што не знае, еве видете горе или сакате да пробаме сега. Тоа би било идеално. Тоа е next step, што викаш ти, next step. Кој ти е најомилен лик во гик светот? Лик, која смисла? Па, што знам, лик, игра, филм. Вистински човек. Не вистински човек. Туку као онака Не, гик светов. Magic, у Magic некои си ликови што си ги имаме, Да. така, тие се интересни. И тоа ми е онака, немам лик. Суперхероиве ги гледам, ги сакам онака, ама ептен више Марвел ми стана многу комерцијално. Да ти кажам, ние сме Сите ги имам underground, гледано, така. сите ги имам гледано, ама Ја мислам више да масе... престана в последно време. Искрено Стварно? ти кажам, да. Не, никога ми измешава многу. Не, веќе стана многу и тоа стана ептен, и се искомерцијализира, значи мелница за пари стана. Пази, Прво сега кога да куснеш на Google и да кажеш дај ми ред редослед на гледање, нали, Да. филмови, серии, чуда, едно друго све што излезе, ќе ти дае трета епизода од втора сезона и таа серија. Ајде. Па трет филм, па прв филм, па шеста епизода од два, векам. Не, искрено ти тоа е- кажам, ја не ги пратам толку веќе. Значи Хаос. премногу ми стана тако. Порано да се радувавме што ретки беа и ќе ги правеа и се трудеа, сега више не се ни трудат, се прават. Јоцо сака се у кино да иде, не знам кој филм беше од Марвел исто. Некој имало Плюканици сега прават, мислам, Много, како да кажам, много, комерцијални, претерано. онакви без врска кои за широки маси. Сееш, порано беше тоа, дел од субкултурата кој што ние сме Lord of the Rings трилогијата. Да. А наш ни е Библија, се, што че на. Значи тоа го гледавме колку ги имам дома онакви изданија што се Collector's Edition ги имам тие, сам тоа Сварно? ни беше, да. Тоа ни беше нас ние такви ние medieval поише сме од тој стил. Хари Потер. Да, ги имам изгледано секој случај. И тоа ми се свија. Све пратам тоа ти викам и Марвелов некој ќе ми се најде да ми е окей, ама Абе види, генерално сите се окей, ама веќе почнува да излагаат тој колосек што беа Не се. на почетокот. не се. Има многу лоши, не Ја уште не се давам. Да, не се те гледам, да ти не сакаш да признаеш да не. Не се да видам. Веќе јавно, иначе, само ќе правиме. Плашиш уперница. Она Булверин како беше со сликата, како Да. Пулверин. Имаш сила за уште еден предизвик, а мој е малце потешок. Ајде, кој потешок? Импровизирана игра треба да направиме. Значи треба да ти дам 3 зборови, а ти од
тие 3 зборови да ми измислиш некоја основа, сега не цела игра, туку така основа што би се дешавало, некоја игра што еве ти ти дојдат прва. Тие 3 збора да концепт Да. за игра правим. Да. Сега не мора цел концепт, туку еде жарн, некое правило и така натаму. Ајде. Што е целта на пример. Да. 3 збора: лимон, Добро. змеј, Добро. библиотека. Добро. Оти измешано пичка. Терен. Да почнам? Може? Ајде. Би било може да е змеови. Сите сме ние различен змеј, си има секој своја абилитија и во библиотека пробуваме да со лимон да најдеме рецепт за најдобра некоја си чорба или некоја си јадење. Мора да има лимон во него, а другите состојки сами ги бираме стратешки, нели, за да биде поише поени да ни донесат. Сега секој змеј има различно абилити, значи у мене ми е полесно да направам да кажам главно јадење, а на него поише десерт. Да, и сега ти гледаш со своето абилити, тоа ти е предност од старт, значи различно и за реплей абилити има, секој змеј кој ќе земеш после другачија игра. И со нив пробуваш да го најдеш. Сега не е лесно да ги најдеш и состојките, библиотека е огромна, треба да ги најдеш, да ги бараш книгите кај што ги има рецепто за да можеш да го вакуваш. И тоа е, сега дали ќе вложиш поише за полесно да пребараш, да прашаш што е таму или овакво, или ќе вложиш поише да го спремиш после време. И секој има различна стратегија. Напри игра човеков, брат. Секој може игра да направи. И не ми се бире. Браво. Така иде тоа, така размишља, разбираш. Микиш да беше Да, тука. нему требаше ни многу време. Слушај, Микиш да беше тука, сега ќе ти извадеше табло со направени карти Забелешки, пластифицирани, да. Кои му отидовме на овие тига издавачите со концептот за играта и вака остана. Овој со пластифицирани карти, и кога сите им доаѓаат со шкртано со вакво, овој готова игра, да вика поготова игра никој не ни донел. Озбилно. Тоа не спомнаме, после таа не викнаат дечкиве зашто он е глумец, нели? Да. Од Медена земја. Оу, да. Документарецот, Спомнам да те овој прекинав. како се викаше Тамара Тодеска, некако што Тодеска пеачка. Пеачка, да. Режисерија што се Да, и Јован не ми текна, со името сум многу лош. Значи режисерија на Медена земја, они тогаш нели после филмот стана бум. И има проекти разни, направи и бајка и све, и сака и една друштвена игра за школите, за едукација, за екологија. За проект било на Да, со Министерство за култура. Поддржано и они сакаат да им се направи игра. И му рекоа на Микич, го знаат него, зашто он кој идат по представи по вакво, на паузи им да игрица, време ги тера да играат. Значи, скрос има носи едноставни, покомплицирани, вакви си носи. Зависи од приликата. Турнеи, да, у Босна, у негде, они носи, сите глумци се заразени од него. И беше идејата да направиме за школа, за едукација на деца. Добро. И му рекле на него, и овој рекол, ако сакате Биби и Боби, не љути се човечи игра, не ви правам. Таква глупост не правиме ние. Не сакаме покомплицирана вистинска игра. Океј, тогаш може. И не викна нас, се сороми четворица, саеш, дизајнери, и играта, он ја го даде концептот. Концептот беше и ги седнавме нив на маса, не знам кажеш у Котурон дека. И седнавме на маса и он да го презентира концептот и ние вака од страна застанавме и ги гледаме овие стаписани се, овој направил вака, ова тука бабата дед и текнува Медена земја. Да. А ти дже, детето. Што играта уствари ги имаш ти ликови во Значи, на почеток беше играта хаос и ние го тргнавме на страна, му рековме Микиш, брат. Значи, ова е лудило, види ги дуѓева, нема да се деси игра. Значи, мора ова да биде упростено. Пута 10. И он ја донесе после една недела играта, упростена пута 10, и ние од тие пута 10 ја упростивме уште пута 50. Аман. И че играта ја срозавме, знаеш како што е вака цвеќево, цак, вака само 3 ливчиња да има. Зашто играта беше за деца основно школо, за еден час, Добро. у еден час да изиграат играта. 45 минути 45 минути да изиграат играта. И ние таа треба да презентираме на учителки да бевме укочани и ме презентиравме од Источна Македонија собрани учителки и ме презентиравме играта да ја се игра. Тие вака паника ги пати. И на крај им рековме, слушај, дајте им ја на децата, они ќе сконтат поише од вас. Такви измисли ги бабички.
Си леле, што е ова? А ние откачивме с играта стварно. Значи на таа сум по-горд него на оваа другата, искрено. Затоа што да. Значи сега ќе ти кажам зошто. Успеавме да направиме игра која што играат четворицата. Атидже, детето, сточарот и трговецот. Ликови што беа во филмот. Од филм, да. Сите четворица се посебен лик, имаат посебен начин на играње и посебен начин на победа. Значи играта е асиметрична. Зависи со кој лик играш, така игра и играта завршува за 30 на минути. Мене тоа не ме сокол, може да заврши за 30. Требаше да ја донесам бе. Преска ја видов по дома, дека ми се мота. Тоа си има на нет, ќе прикажеме нешто сега. Да, ме нема играта. Таа е само за школа, не може да се прода, не може никој да ја купи. За школи беше, да. И у школи по школи низ Македонија се делеше за како активност, тоа е нека активност за деца. И за време на оние слободни часови да играат да учат за екологија. Како успеавте да направите за 30 минути да заврши? Ненормално, не ми се верува на мене. Многу лудо. Атидже собира, има тоа кај мапата, собира мед, ама она дава пола остава за природата, пола за неа. Значи тој концепт го имавме, тоа беше обавезно, мора да го има. Значи тоа го смислиме со коцки. Детето во бајката веќе осмислено како богот на природата, он таму се развива, нивната што е бајка, што има смисла. Он више прераснува во тој што нели детето сакаше со нејзе да биде да учи за медот за овакво. Он усвари ние го развивме него како стебло има што се развива он моќен. Тој усвари го направивме како бројчаник за играта. Он сигурно победува. Ако другиве не успеат за 9 круга колку бе, он ќе победи. Сварно. Он е тој, да, он е готов, ја развива. Сточарот пушта крави и ги размножува и така победува со крајеве и собира мед, он собира кој ќе собира мед 100% не ги сечеше дрвата, лом ги направи ова. Он све зима. И опустошува природа. Со опустошувањето се дешаваат лоши работи, има карти се излекува, ти враќа природата, имаше 300. А трговецот продава алатки. Он нели сакаше да продаде, доаѓаше со камиончето и им нудеше ствари. И таму играта продава и ти така победуваш, колку поише продаваш нови, а нови им требаат за да може да победат. И така балансот е, тоа е уствари што највише ми се свиѓа, што сум горд на тоа. Балансот на играта да може секој од четворицата да победи. Да. Тоа е тешко. Колку време ти треба да седнеш и да од нула да направиш? Зависи со кој со Микич не се треба многу време. Значи он ги има еден тефтер. Да. Значи он не е како нас лаптоп и за такво, он има тефтер. Old school. Он е old school. У тефтерче има запишано и он има идеи сега. Можеме ако сакам да седнам, не морам ја да смислувам се сам нешто. Ало Микич. Дај некој од тие. Да, дај некој од тие. Имаме некој концепт више почнато со Star Wars, некоја си идеја беше таа. Мислам, од таму земено ние подрейсинг, ти текно што се трка со тие таквите. Да, таква некоја трка му беше негова. Не мора да е Star Wars. Не му беше таква идеја некоја си. Од тоа и да си апгрейдуваш своето возило и да се тркаш од некој си такво. Имаме, ама сега дека сум преселен. Тоа може да е интересно. Малце поспоро ни иде цело за тоа. Имаме концепт. Ти поставам сега. Ти поставам сега некои брзи прашања, брат, а сакам да ми одговара со брзи одговори. Тоа или тоа? Брзи и бесни, а? Тоа или тоа. Да. Избери едно, значи мора да избереш едно, нема простор за два. Джа или Бу? Да. Катан или Ticket to Ride? Ticket to Ride. Сварно? Ја сакам ценка, таква ме досадно. Dangerous and Dragon или Magic the Gathering? Dungeons and Dragons. Да. Ова знам дека знаеш Magic, да. Yu-Gi-Oh или ние пробавме Dungeons and Dragons и не ни легна, затоа што нема, ние сме такво друштво. И таа е многу е супер кул игра за такви ликови што сакаат филмови. Ние сакаме конкретни правила, брат. Ако не ми каже сега што ќе заеде приказни ќе раскажува. Ние сме такви, се тепаме за врат, се фатиме, тигам со ризико беше тепачки. И ние сакаме тоа да имаме конкретни правила, се знае кој победува, кој го е. Dungeons and Dragons си е приказна, ја пробав мерено што е. За секој си има своја. Да. Yu-Gi-Oh или Покемон? Покемон и имам играно дека Yu-Gi-Oh ќе биде. Не, Yu-Gi-Oh никад не сум играл вистински, Покемон имав и шпил дек. Да. И играв, да. Уште си игра? Покемон. Сега настана втор бум. Јас нема Yu-Gi-Oh за разлика од Yu-Gi-Oh што цело време се играше, Покемон нема, па сега пак. Покемон е птен сега во светски рамки. Ревес бургер служувалка или смарт гейм? Смарт гейм. Да? Служувалки не можам. И барам тие, не е за мене. Немам живци. Е сега интересно, да играш со деца или со ветерани што секогаш те тепаат?
кои се ти, уште не сум ги нашол. Не? Едното и другото ми е забавно мене. Мислам, само да играм јас. Животот само Да. игра. Ја уствари сум спортски новинар по професија. Стварно? Ја работев долги години новинар. Со репрезентација на Македонија сум идел по Па и ја бе Такмици. спортски новинар. па таму 2000 и 2012. Таму може прескати Нова реков Македонија, дека да, ти ми рече Да, познато. да, Нова Македонија работев у Дневник, у Време, кај Сме не. се гледале по пресои негде, по Може, ФФМ вамо таму. 100%. Фантазија или Cyberpunk Фантазија. жанр? Фантазија. Фантазија. Сайбер не ми е толку. Марвел или DC? Ниедно ни друго. Веќе И двете ми се веќе DC, ниедно не DC друго. ми е по DC ми е по така. Поише ме привлекува, ми има по некој си Да? дарк, да, момент. И таму се ужасни. Ме нервираат више, ама онака како светот како кој Бетмен да рече Джокер, мислам многу немам ваму лик некој што ми е код нив. Има и ваму, како нема. Ама да. Мене како- не ми така не ми привлекува, тоа ти кажам. Star Wars или Lord of the Rings? Lord of the Rings all the way. Harry Potter или Game of Thrones? Game of Thrones никогаш не ја загледав. Не. Не. Да ја гледаш. Почнав на почеток, не ја загледав. Сам ја гледав, ама не излезе, ми еше бе како медиевал очени домакинки. И сам таа интриги, некои се овој со наја рекла казала ликови милион, со така се жара, дај степајте се таму. Не, нема везе, окей, другари мои ја гледаат, ја сакаат, ја Да, поштојат, ја те мислам, ја нагледав поштојам, таму. Ја окей, те све, ама нагледав. не ми, ти викам, не ме привлече. Многу ми беа така интриги, прави, не. Крајот болje да не го догледав. А сега ова нешто Драгон, Ги немам гледано се. тоа продолжија, нели? Да, ама не... Како се викаше нешто Драгон? Куќа... House of House of Dragon. Да, House of Dragon. Шаст. Вајде и таму ќе забегаат сега. Не посекам правец. Да играте 8 часа Монопол или да гледаш 3 пати поред The Room, Што е Драгон? филм. Собата. Значи Монопол не ми е интересно да играм. Филм осум ќе сата. гледаш. Да, од таа би го... Ама јас сакам да геймам, така да би геймал превише. Поише вајде него ако е зависи, ако е добар филм, да, Lord of the Rings трилогијата да изгледам од почеток до крај. Тоа. Стварно? Да. Колку Пре- пати го имаш гледан? Пу, кој се. Не се. Ги имам ти кажам такви изданија, ги гледав порано ептенат. И сега вака ќе начекам негде нешто. Да, да се не. Аналогна друштвена игра или дигитална верзија на истата? Знаеме ова што. Извини за прашање. Да, Извини некои за прашања се прашање. утнали. Извини. Да бидеш да добиеш нова игра секој месец или Што е другото? да играш една, ама да бидеш Не, доминантен, првото, вечно да. доминантен. Првото. Јас сум човек што сака да игра нови игри цело време. Но ако идеме со го кон, тоа што Да, зборам, пробуваш. ја играм, изиграв задњето 15 различни игри у 3 дена. 15. Пиев по неколку 2-3 сата, неколку да што морам нешто ќе умрам. Те вече. Да, се убивам. И цело време различни сакам, но. И не е добро тоа, значи други окей ми кажуваат, мислам ми кажуваат, знам дека треба да навлезеш по комплицирани игри, да навлезеш стратегија вториот пат, третиот пат више подобро ќе изиграш. Ама не, толку многу има, што сакам да ги пробам. Исто и у Magic се. Да, не знаеш некоја може би ќе те привлече како што Да. те привлекла Magic. не? Сакам нови концепти, нови идеи, така интересно ми е да ги пробувам, затоа што немам време, тоа е работата. Проблемот, Да. што да имам време би играл. Исто у Magic светов, тоа ти го зборам. У Magic има два вида на играње. Constructed и Limited. Constructed си носиш свој шпил со направени од претходно карти, Аха, собирани Limited со е- овакво играш пред други, а Limited е у моментот отвараш пакетчиња и од тие правиш. Јас сум Limited играч. Ти се ли се у Лондон усвари не играш реално. Па многу малце. Много малце. Да. И тоа сакам таму на Magic да отварам нови, цело време со нови пакетчиња и у моментот што ќе направам. И таму сум сакам да кажам како нова игра цело време. Таков сум ја. Не. А има некој другаров, баш сега вчера се расправавме, игравме, он вика уште еднаш да играме ова. Викам, дај нова. Соло плей или како дел од хаотичен тим? Значи пре би избрал тим, мислам, што тим, кооп, кооперативно. Као хаотичен тим брат да играш. Да, заедно да играш со Заедно против играта? да. Па, тоа би го орал пре. Играм Да? и соло, не дека не. Играм и соло игри, ама ова премие поинтересно ми е со други нешта, ау, јадење. Јо интересно е, ама вајде одговори веќе на ова прашање.
вика Имаш на неколку. Трговски центар Буњаковец за секогаш. Или ново модерно Гоблин кафе игротека. Добро, ова веќе. Но, да, одговорив. сиде еволуција си има прогрес. Мора да си утек уствари, Да. Да ја водиш Гоблин до 100 години или да направиш светска хит друштвена игра и да се пензионираш. Сај ти. Ајде. И двете. Гоблин не ми се остава. Мислам, еве си отидов и пак сум у Гоблин. Значи можев ми нудеа да ми го купат делот. Мој не сакам. Гоблин ми е моје дете. Да, свам. Не би го оставил. А тоа другото што го кажа, тоа фала Богу како да не сакам, мислам, тоа ми е мене предизвик да направам. Тежок избор, мора едно да избереш. Ајде. Не. Ајде само после. Ќе гасиме камери. Второто, ајде. После тоа ќе отидам у Гоблин и ќе се И ќе држам. купиш се. Ќе купам Гоблин цел. Господар на Magic или господар на Ситлерс, ова чек ја не го знам. Сетлерс? Да. Сетлерс Катан. Да. Катан. Аха. Не, Magic. Magic, да. Катан ти играм не ни играм. Игра со семејство или со геймерска екипа? Со геймерска. Семејство. Океј, со семејство ти играм. Со геймерска екипа. Пиво или чај додека играте? Пиво. Па пиво нормално. Има некој чај че си пија. Јас сум по пивце. Ова, најлоша игра што сите ја сакаат. Монопол. Убедливо. Полошо е од риск дури. Зашто? Тоа се најлошите игри во свет. Секоја е полоша. Полоша. Што досадно истото по истото вртиш кругу и купуваш нешто, продаваш глупост. Како успеа со таа игра да направат затоа што таков е бренд глупа. ми јас. Генерално повеќето од луѓе се глупи. Ама не сите може да играат, право си. Па тоа не ига може да фрла коцки и да мрда да ти знаел дали ќе победи или не. Нешто слично на нејути се човече свер. Па така да? Да. Па како по така направено развиена верзија на нејути се човече. Да можеш да. Ужас и терор сме пробале, сум играл последно со деца се растат ја. Кој сум пробал? Не. И на деца не ми интересува, со толку игри што имам ја, значи некој може нема ти доаѓа ти од дуќан и Монопол. Викам да ми понуда нешто, Монопол, добро, како сакате, ако сакаш Монопол, земи се Монопол. Сеш и тоа има дома играат со децата, им досади. Мои имаат опции разни и никад не би избрал Монопол. Кој им нудам, бираат други игри да играат. Нормално човек. Досадно е, не знам. Најлош пораз што го паметиш. Има многу. Не беше многу јак. Да, и кога си јак и пајаш, идеш горе доле, нема тука. Има порази, има. Магаш да треснало од земја, она. Да. Има на турнири што сум одел на светските првенства. Памтам од французинот, тој после стана светски шампион. Тој што ме тепаше. Се згази. Лошо прашање. Не види се најши беге. За геймер не ме пак и прашање. Сега ако те прашам за најдобри победи, за најдобри победи нема да виде. Не, мисија ќе трае. Има незгодни порази, ама да, тоа е дел од играта. Да. Веќе преминавме лимит. Па Да ја кажи нешто за Што? За луѓе вака што ќе препорачаш. Ништо, значи цело време тоа што го зборам што провеува теков на емисија, значи игри се супер. Секој кој не сака да игра, треба да, но луѓето кај нас им е моментот тој иницијалниот момент. Гледаш колешката како ти кажа, ова не сме почнале да играме легаси рискова. Тој да го поминеш иницијалниот момент, еден да има да се нафати да ги научи правилата, сеш и на тие поедноставни игри, а тоа викам, затоа имаме ние целку преведено бестселери на македонски. Чекај да, тоа сите игри се на македонски, мислам се сите. Не се сите. Ама 20-30, преку 30 од овие што се познати бестселери светски ги имаме преведено на македонски. Официјално се свет, значи тоа со лиценца, со да тоа го правиме за да биде прагот на јазикот да биде елиминиран и со тоа што тие игри се со правила многу едноставни. Значи на самата игра и на вакво се language independent, што вика, на таблата не пишува ништо, на карта не пишува ништо. Само правилата треба да ги прочитате и правилата се многу едноставни, се има и на YouTube видеа што можеш да ги изгледаш успат со тоа. Да, све има на YouTube. Да, тој кој ќе помине иницијален овакво нема, после тоа е многу забавно за сите. Значи дали со деца играат, дали меѓу нив сами ќе си играат. Дали сега тоа ти кажав таа со картите што ја спомнав, едноставна таква игра.
што е парти гейм, дали сакаат нешто постратешки. Значи што сакаат? Имаш толку многу опции, толку овакво што многу е забавно. Тоа е тоа. Ние цел живот. Значи пораката е свари да се држиме поише Да. со борд гейм. Отидовме со телефонија. Помалце со телефонија вака. Отидовме, тоа ти викам, тоа многу проблеми социјални се дешаваат и психички, и психолошки, како Да. кажам, со телефоните и после тоа се чудиме од како ќе се деси, знаеш како е, секој пат од последни текнува сегаш. Ова многу работи, да кажам, лечи сегаш. Дали од несоциализација, осаменост, што и да е, значи разни работи, мозочно активирање, за размислување. Да те размислуваш за правиш. Да, разни работи. Значи децава ти се, така ти кажам, жедни се за таква нешто. Ти само треба да го представиш, нивните игри што ги играат, ја ги гледам и моите играат на телефон, мој се само борд гейм си играат. Да, бе, телефон, нормално, не можеш да ги одвоиш целосно. Ама ги гледам, тоа е премногу просто се. Просто едноставно тоа за нивните, тоа е навреда на интелектот што го имаат они, што учат у школа и со такви работи, тоа што го играе премногу се, ја ќе што е, само ова можеш едноставно вас колку да игра, разбираш, таму е колку на нив ја гледам на ствари што име моментот на телефонот, што не може со жена ми сме се расправами, сме дискутирале, не име играта. Моментот на телефонот е социјализацијата. Керка ми сака игри кои што ги игра со други. Се закачуваат онлайн за да играат, дали Roblox, нели овакво, дали има други што ќе се најдат, син ми Fortnite со други да најдат. Да. Значи нив не им играат они порано, ја да речеме, јас сум играл God of War, јас сум играл, значи PlayStation пукам лудило сееш. Не правиме муајде за тоа. Играм игри сам, цепам, нели, Zelda, значи овакво, идеш и играш сам. Они сакаат да играат со други. У суштина, у телефонот бара друштво. Тоа е многу јакиот момент, што ствари на нејзе кој ќе ја понудам некоја игра, не и се свиѓа затоа што нема со друг, нема интеракција. А оваја се нашла со таа и идат, нешто прават глупости, прават конј некој јава, нешто она. Ама важно имало и другите. Тука е, чекај се побра со Саша, чекај оваа Јана е тука да видам да. Има логика, не сум размислувал сега да Значи ете ти кажам, јас сум затоа што мене тоа ми е. Да. И сум видел дека тоа го бара она ствари. И се вака кога ќе даеш игра вистинска да седнат сите заедно, ете ти е исто ток место на ова да се. Вин-вин. Тоа е тоа. Дечки, тоа беше Самуел Царот. Самуел, фала што гостуваше во ушеден подкаст. Фала ти. Сеам дека ќе се дружиме и понатаму. Ќе гледаме да дојдеме да направиме некој клипче. Дали било го лошо да видиш продавницава, тоа, да не. може би уште ваму кажи го на шапка која ќе бидете. Тоа е јули, да ти кажам. Да, во јули Тоа има е време, Друго здраве. скроз, да. Да. Продавницата да видат што е, да не се плашат. Да не мисля дека влагаат у некој друг свет. Коцкарница. Покер нема така. Покер апарати, да, лудило. Порано тоа имаш, исто се плашеа мајки дека идат нормално, децата. Тоа е. Фала што гостуваш. Фала ти Направивме на добар покана. мовец. Одлично.